Јавното предпријатие Охридски комуналец е предпријатие од јавен интерес за граѓаните и сите што живеат на општина Охрид. Поради тоа, оваа пресконференција е свикана за исполнување на обврската према граѓаните за одговорно, транспарентно и отчетно работење. На почетокот од 2013 година, април, свикавме пресконференција со која ја запознавме јавноста за проблемите со кои што се соочува ова предпријатие, односно тие ги поделивме во два дела, финансиски и оперативни. Во финансискиот дел од проблемите го затековме кредитот од Охридска банка, репрограмиран, невратен, со каматна стапка од 15%. Обврски према добувачите во висок износ и обврски према судски извршни решенија. Вториот дел беше оперативниот, таму беше недостатокот на основни средства, односно беа набавени возила со застарен капацитет, половни. Отпочнавме прво со решавање на финансиските проблеми. Односно, ја исплативме каматата на Охридска банка од 4.367.000 како затезна, за да можеме да го репрограмираме кредитот. Го репрограмиравме на 5 години со 8% каматна стапка и до денес редовно ги исплатуваме ануитетите. Исплатени се 1.015.000 денари камата по амортизационен план и 3.697.000 како главен долг од кредитот. Вториот дел беше обврските према добавувачите. Во овој двегодишен период исплативме 79.765.000 денари по основ на добавувачи, од кои 38 милиони во текот на 2013 и 41 милион во текот на 2014 година. Ја стекнавме веќе довербата према доверителите. Во 2013 година се соочивме со проблем да не сакат никој да се јави на тендер. Не можевме да ги обавуваме најнеопходните работи на предпријатието, за да во 2014 веќе имаме поголем број на правни субјекти кои што се јавуваат на тие тендери. Третиот проблем беше исплатата на извршните судски решенија. Во текот на двегодишниот период исплативме 11.763.000 денари по основ на судски извршни решенија, од кои 3,5 милиони по основ на камати и 8.200.000 главен долг и трошоци во постапка за тие извршни решенија. Во текот на овај двегодишен период континуирано ги намалувавме непродуктивните трошоци. Посебно се обрати внимание на репрезентацијата, телефонските разговори, реклама и пропаганда и други трошоци кои што не влијаја на процесот на работењето. Односно, ги сведивме на минимално необходно ниво. Затоа придонесовме кон поекономично и поефикасно работење и овие средства ги насочивме на ресурсите кон попродуктивни цели. За пример ќе го наведам трошокот по основ на репрезентација. Во 2012 истиот изнесуваше 617.000 денари. Во 2013 сведен беше на 214.000, од кои 145 беа само во првото тромесечие. И во 2014 година исплатени се само 73.000 по основ на репрезентација. Вака постапувавме со сите непродуктивни трошоци. Селективно, сведени на необходно ниво, на најмал трошок. Во однос на оперативниот дел од работењето на јавното предпријатие, го зголемивме физичкиот обем на работење, односно, онамо каде што
Подигнувањето на сметот беше еднаш неделно, го зголемивме на два пати неделно, тоа беше, беа сите приградски населби и сите села на територија на Општина Охрид. Во централното градско подрачје ја зголемивме динамиката на подигање на сметот. Наместо два пати, подигаме три пати во летниот период. Во викендите, продолжените викенди, подигаме исто три пати во текот на еден ден. За подобрување на хигиената во градот во 2013-та набавивме 100 континери. Во 2014-та 200 континери. Сите ги поставивме на територијата на град Охрид и општина Охрид. Тоа е она поволност што граѓаните можат да го користат во секое време, да го депонираат сметот во тие континери, а ние навремено да ги подигнуваме и секогаш градот да е чист. Учествуваме во повеќе проекти кои што допринесуваат за поубав и почист град, односно да набавиме нешто од основните средства преку тие проекти од европските фондови. Преку еден проект од проектот на викен како од отпад до кеш, добивме 40 канти за селектирање на пластиката, една балирка за балирање на хартијата. Понатака имаме добра соработка со југозападниот плански регион. Оттамо добивме 75 мали канти за собирање на ситен отпад, со што ги заменивме сите најлонски кеси во централното градско подрачје. Набавивме со своји средства канти обложени со дрва за во централното градско подрачје. Прво, од функционална гледна точка подобри и од естетската гледна точка поубави. Во тек е постапката за набавка на две возила од 16 метри кубни и два подземни континери, во соработка со словенечката влада и преко европски фондови, а со учество од 50% на јавното предпријатие. Вториот дел од дејноста на јавното предпријатие е одржувањето на градско и вонградско зеленило. Во текот на овој двегодишен период направени се неколку крупни хортикултурни уредувања. Тоа е улица Железничка, ја озеленивме. Понатака го сменавме дрворедот на улица Партизанска. Ја оплеменивме хортикултурно петлјата, односно влезот на градот на Охрид. Учествувавме во изготвувањето на хортикултурно уредување на крајбрежниот појас во село Пештани, во градското плоштадче во село Рача. Хортикултурно го уредивме малиот плоштад во центарот на градот. Учествувавме во хортикултурно уредување на Питугули, односно Влашка Мала на нивното плоштадче. И неколку мали хортикултурни парчина кои што се во централното градско подрачје. На крај, можам да истакнам дека со помош на организираниот и поактивен пристап во вршењето на работата, успешна соработка со локалната самоуправа и ангажирање на сите вработени во предпријатието, придонесовме кон остварување на поставените приоритети, а тоа е уреден и чист град, задоволни граѓани на територија на Општина Охрид од нашите услуги, а одржување добри деловни односи со коментентите, унапредување на ликвидноста и финансиското работење со поголема инвестициона активност за наредниот период. Благодарам.